По пети пат е одбиен амандманот за изградба на експресен пат Кочани-Делчево, реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Според пратениците од изборната единица 3 станува збор за проект кој е исклучително значаен за жителите од источниот дел на државата, но и за меѓуграничното поврзување со Бугарија. Веќе 5 години ние континуирано бараме да биде изграден експресен пат од Кочани до Делчево, кој би водел преку село Истибања и Калиманско поле. Значи, амандмански баравме да се одобрат средства во висина од 60 милиони денари од буџетот за оваа цел. Со овој експресен пат, значи, од една страна ќе се скрати времето на патување, а од друга страна пак учесниците во сообраќајот ќе имаат многу, значи, побезбеден пат за патување. Од друга страна, од Министерството за финансии се на став дека проекти од ваков тип не треба да се финансираат преку државниот буџет. Изградбата на експресни патишта е во надлежност на јавното претпријатие за државни патишта. Изградбата на нови, реконструкција и рехабилитација на постојани патишта се вршат согласно програмата за работа на оваа институција. Гласи образложението на Министерството за одбивање на амандманот. Со сегашното патно решение, растојанието од Кочани до Делчево е 53 километри, но проблем се честите одрони кај Истибања, поради кои во зимските месеци неретко доаѓа до застои.